Нема видливи резултати од превентивните мерки на град Скопје во борбата со загадениот воздух. Концентрацијата на PM10 честичките во последното денонокие е на алармантно ниво. Бесплатниот јавен превоз не ги поштеди граѓаните од користењето на своите возила, а препораките да не се излегува од дома во периодите на зголемено загадување не се почитуваат. Мерките се неиздржани и не ја отсликуваат сериозноста на ситуацијата, велат од коалицијата за чист воздух О2. Мерката бесплатен превоз сама по себе не може да го намали загадувањето. Доколку би имало намалување, редукција на сообраќајот, бесплатен автобуски превоз може да се даде како алтернатива на тие што нема да имаат можност да користат коли. Меѓутоа, ако видите и самите, самиот апел не донесува никаков ефект. Според анализите на О2, запрени се градежните активности, но само оние кои се под ингеренција на град Скопје, а засилени инспекции треба да има постојано. Веќе сме вклучени во интерсекторската група, меѓутоа сите тие работи одат премногу бавно во однос на тоа колку е сериозна ситуацијата. Сметаме дека во моментов, значи, треба се направи анализа на краткорочни мерки што би давале ефект и веќе со почеток на оваа година да се спремат мерките и краткорочните и на долгорочните посветено се работи за следната сезона. Според последните мерења, најзагадено било во Карпош со 134 микрограм честички на метар кубен. Најалармантно е во ноќните часови. Само за споредба, во Лисичев вчера вечер биле измерени енормни 610 микрограм честички на метар кубен.